Членовите на Државната изборна комисија добивале основна плата од околу 60.000 денари. Дел од членовите на ДИК денеска јавно ги објавија платите кои ги добивале половината реакции во јавноста за дополнителните надоместоци кои си ги изгласале за локалните и парламентарните избори. На основната сума од 60.000 денари е пресметан и коефициент за минат труд. Во разговор за телевизија 24, председателот на комисијата Чичаковски рече дека има плата од 64.000 денари со пресметаниот минат труд. Силвана Бонева пак изјави дека незината плата вкупно е околу 68.000 денари, а Игор Милев откри дека добивал плата од 62.000 денари. Потврдуваат дека парите ќе ги донираат. Александар Чичаковски на здружение кое се бори за правата на пациентите. Игор Милев најави дека ќе се обиде да ги врати назад во буџетот, а Бонева ќе ги почека и останатите членови за заеднички да ги донираат таму каде што е непотребно. Останатите членови на ДИК денеска не беа расположени да ги откријат платите. Состав за дополнителните надоместоци на членовите на ДИК денеска од владата велат дека јавноста со право реагира. Државната изборна комисија е независно тело, а секој буџетски корисник сам ги распределува парите во рамките на нивниот буџет. Но уште еднаш потенцирам дека ниту Министерството за финансии, ниту владата на Република Македонија нема информација во однос на бонусите кои што се исплатени. Владата на Република Македонија, мислам дека многу пати до сега си има изјаснето околу сите овие, да ги наречеме, ненаменски трошење на пари, непродуктивни трошоци, дека е потребно нивно кратење. Според информацијата од Државната изборна комисија, сите членови земале дополнителни 12 нето плати. 4 за последните избори. За закажаните, а неодржани избори во април минатата година, членовите на ДИК си поделиле 3 плати. 5 плати бонус пак зеле за предвремените парламентарни избори. Тоа значи дека членовите на ДИК земале по 12.000 евра бонуси, или вкупно за членовите на Државната изборна комисија над 100.000 евра. Дополнително се исплатени и суми на администрацијата. Дополнителните средства кои членовите на Државната изборна комисија си ги доделиле дојдоа во фокусот на јавноста, откако американскиот амбасадор Джес Бейли јавно пред студентите на безбедност ги посочи како пример за корумпирана институција и нетранспарентно работење.